он ти кажа имате практики и после прашање. Екипата на телевизија Стар се наоѓа во просториите на Правниот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Разговараме со деканот на Правниот факултет, професор доктор Билјана Тодорова. Професорке, само да ни кажете кои се основните параметри во однос на денешната предвидена дебата инклузивноста на младите во политиката? Добар ден. Денес на факултетот имаме студентска дебата посветена на многу важна тема, политичка инклузивност на младите. Тема која не е важна само за младите, туку и за целото општество. Особено ми е драго што оваа дебата е организирана од наши студенти, се разбира под менторство на професори, затоа што ваквите настани покажуваат дека младите имаат интерес да разговараат за важни општествени теми и активно да се вклучат во нив. Често зборуваме дека младите се еднината, но јас мислам дека младите треба да бидат активно вклучени и сега во општествените процеси, во јавниот диалог и во носењето одлуки. И токму ваквите дебати се многу значајни, бидејќи им даваат простор на студентите слободно да ги изразат своите ставови, да дискутираат и да разменуваат идеи. Бидејќи, иако денес младите имаат многу повеќе информации, идеи и можности да се вклучат во јавниот живот, понекогаш постои чувство дека нивниот глас не се слуша доволно. Затоа е важно да се создаваат вакви простори каде што тие имаат можност активно да учествуваат и да придонесуваат со своите размислувања и идеи и иницијативи. Како правен факултет сметаме дека универзитетот не е само простор, односно место за стекнување знаење и полагање испити, туку и место каде што се развива критичката мисла, културата на диалог и демократските вредности. Наша обврска е да ги поттикнеме студентите, да ги поддржуваме не само академски да се развиваат, туку и да станат активни и одговорни и критички настроени граѓани. Верувам дека денес ќе слушнеме интересни ставови, различни перспективи и конструктивна дискусија. Не е најважно сите секогаш да се согласуваме, туку да научиме да разговараме, да слушаме различни мислења и да градиме диалог. Не се сомневам во нашите студенти, односно сигурна сум дека ова ќе биде уште еден успешен и инспиративен настан кој ќе поттикне уште повеќе вакви активности во иднина. Благодарам. Сега да ги слушнеме и учесниците, односно младите, за тие како размислуваат на оваа тема. Разговараме со Ангел Петковски, студент прва година, правни студии при Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Според тебе, колку младите активно се вклучени во политиката, дали добиваат соодветни шанси и кои се причините за тоа? Во однос на шансите кои што ги добиваат младите во однос на политиката, сметам дека од страна на политичките партии тоа е на сосема високо ниво, бидејќи сами сме сведоци дека под младојствен политичките партии вршат доста добра работа со тоа што привлекуваат голем број на членови, меѓутоа од страна на младите сметам дека треба повеќе да се ангажираат во однос на политиката, тоест да се едуцираат на повисоко ниво и да се дигне нивната само политичка свест. Добро, колку треба активно да се вклучени во политиката? Според мене сметам дека првично секој млад човек од